Почитувани претставници на медиумите, почитувани граѓани, денеска можам да искажам мојата чест и задоволство што можам да бидам домаќин, јас и општина Штип, на владата, предводена од претседателот Оливер Спасовски и сите министри кои што денеска заедно со мене, заедно со нашите служби, претседателот на Советот и останатите, бевме на терен, каде што ресорните министри ги посетија сродните свои институции во овој град, регионалните институции, а заедно со претседателот на владата посетивме и неколку индустриски капацитети кои што значат развој на овој град, двигател на Штип и на источниот регион. Ја посетивме спомен собата на првиот претседател Глигоров, но и денеска е за мене значаен ден заради тоа што ќе можеме да разговараме на самата седница на владата за сите оние состојби во општината, во регионот и секако за една од точките која што е многу важна, а која што имам информација дека ќе ја дискутираме, е информацијата за браната на река Отиња, односно дека општина Штип ќе стане инвеститор за изградба на браната на река Отиња. Доаѓа токму во еден значаен момент, токму кога седницата се одржува за прв пат во историјата овде во Штип. Токму поради тоа ги увидовме сите состојби во општината и во регионот, како се движи, како се развива општина Штип. Констатацијата е дека одиме напред, платите растат и ова верувам дека ќе продолжи понатаму во тесна соработка помеѓу локалната и централната власт. Благодарам.